да се подобри позицијата на македонското малцинство во грчкото општество. Ваква порака денеска беше испратена од преполната сала во Домот на културата во Суровичево, Левинско, каде се одржуваше вториот конгрес на партијата на македонците во Грција, Виножито. Беа присутни македонци од Серско, Левинско, Воден, Ениче, Кукушно и од околината на Солун. Главната стратегија да успееме да македонското малцинство во Грција биде признато како такво, така, грчкото општество, во грчкото општество да се продлабочи демократијата и заради таа цел ние ќе ги искористиме сите можности кои ни ги дава Европа. На собирот беа присутни и представници на Европската слободна алијанса, во која како партија која ги застапува барањата на помала етничка заедница членува и Виножито. Од Европската слободна алијанса, која има своји членови и во Европскиот парламент, ветија дека пораките од денешниот собир ќе ги пренесат и до грчкиот амбасадор во Страсбур. Оваа борба е многу модерна и современа, спротивна на тоа што ќе го кажат нашите влади. Не може да се каже дека е застарена борбата за правата на луѓето. Можам само да кажам, продолжете да се борите, бидејќи целта за која се борите е праведна и имате поддржувачи во Европа. Присутни на вториот конгрес на македонците во Грција беа и представниците на Хелсиншкиот комитет од Атина, која е една од ретките, ако не единствена организација во Грција, која бара грчката влада да го признае македонското малцинство. Ние сме овде во убаво село, во регион со многу села, во кој живеат луѓе, македонци, чиј идентитет не е грчки. Тие се македонци, но не се грчки македонци. Додека партијата на македонците во Грција Виножито го одржуваше својот втор конгрес овдека во културниот дом во Суровичево, припадници на неонацистичкото здружение Хрисија Виги Златна Зора протестираа недалеку одовде, делејќи памфлети на кои што пишува: надвор бугари, надвор љубители на Скопје. Ова е втор конгрес на Виножито. Првиот во Солун 2004-та исто така помина со протести на ултранационалистите. Ни протестите на грчките фашисти не ги уплаши учесниците на конгресот на партијата на македонците Виножито. Заканите преку медиумите летотите во кои македонците се нарекуваат бугари и скопјанофили не го уплаши ни градоначалникот на градот Суровичево, тој ако не е македонец пород дозволи конгресот да се одржи во Домот на културата во овој град, кој добро обезбеден од грчката полиција беше претесен да ги прими сите гости. Сакам да потенцирам исто така од страна на Централниот совет еден голем поздрав исто така од нашите членови од Серско и Дранско што дојдоа тука, од Кукушко што се тука, од Соборско што се тука. Голема благодарност за това. Поддршка за Виножито дојде од Европската слободна алијанса, членка на Европскиот парламент, која на Атина и на Европската унија и порача дека патот на демократијата оди од Атина преку Лерин се до Брисел. Кога последниот пат го сретнав грчкиот амбасадор во Страсбур, му објасни за ситуацијата со македонците овде, но тој ми рече не знам. Сега кога пак ќе го видам, ќе му речем дека тие се овде и дека тие не се духови. Својот протест против политиката на грчкиот премиер Караманлис најсликовито го изрази представникот на турското малцинство, кој вели дека кога на Грција требаат малцинствата, таа ги бара, во спротивно за неа сите негрци се невидливи. Во новиот совет на Виножито се избрани 25 членови, од кои тројта се од Америка, Австралија и Европа, а избрано и ново председателство од 9 члена, кој треба да ја подготви партијата за изборите за Европскиот парламент закажани за јуни. Целта на вториот конгрес на партијата на македонците Виножито овде во градчето Суровичево во Егејска Македонија е да се изнајде решение како да се подобрат правата на македонците во оваа земја. Но овде денеска присуствуваа не само македонците од сите крајеви на Грција, туку и македонци од Албанија, од Македонија и од Република Бугарија. Присуствуваа и голем број на етнички малцинства од самата Грција.